Годинава се одбележуваат 150 години од раѓањето на големиот македонски револуционер Гоце Делчев, роден на денешен ден 4. февруари 1872 година во Кукуш. По тој повод, градоначалникот на Општина Кочани Лјупче Папазов денеска положи свежот свеќе на бистата на Делчев во училишниот двор во селото Горни Подлог. Заедно со градоначалникот свежот свеќе положи и наставниот и раководниот тим од подрачното училиште Свети Кирил и Методи во Горни Подлог и учениците. Ова училиште до 2005 година функционираше како централно основно училиште и го носеше името на Гоце Делчев.